Екипата на М-Нет телевизија повторно спречена во извршување на секојдневните работни задачи и обврски. Денеска кај градскиот пазар во Штип, граѓанин се обиде да спречи снимање, со што директно влијаеше во извршувањето на дневните работни задачи. Мигрената? Камерата, така. Мигрената. Доле ма камера. Доле, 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 доле. Доле ти зборам камерата. Ама доле ти викам. Господине, добро. Добро, доле камерата. Господине, полека, смирете се. Извините, бака, само молим. Значи... Па не бе, вас снимаме. Ама не, снимаш, снимаш ти. Кој снимаме? Снимаме го човеко, на јавна површина сме, да не се расправаме. Значи, не сме ве вас снимале, извинете вие, ама полека малце. Уште пред 4 години се работеше на проблематиката за безбедноста на новинарите и медиумските работници. Колку при известувањето се безбедни и колку се почитува слободата на изразување во медиумите. Претходната година државата се најде повисоко на табелата, согласно индексот за слобода на медиумите, ама праксата покажува дека иако медиумските работници не се во непријателско опкружување, сепак има случаеви кога е загрозена нивната безбедност. Ова не е прв инцидент, односно случка, во која нашата екипа е спречена во извршувањето на дневните задачи.